40 амнестирани затвореници се зависници од дрога и се на метадонска терапија, но затвореници кои се без здравствено осигурување и без пристап до лекување, бројка се уште нема. Од управата за извршување на санкции велат дека се координираат со центрите за зависности, Министерството за здравство и труд и социјала за решавање на овој проблем. Се појави проблема што изненада, значи закон за амнестија ги ослободи дел од нив, значи ние водиме евиденција колку се отпуштени, тоа е вкупно со денешен ден 40 лица. Оно од наша страна што се прави е од личните податоци, досието што се води во казнено поправната установа, се вадат податоците и на посебен список се носат во Министерство за здравство, се со цел Министерство за здравство да излезе во пресет на тие лица да им изработи посебен протокол за доделување на метадон, имајќи во предвид дека дел од нив немаат здравствено осигурување. Здравствената заштита на осудените лица, вели директорот, според законското решение од 2013 предвидува дека тоа потпаѓа под Министерството за здравство, но никогаш не е имплементирано. Сега, вели директорот, здравствената грижа во делот затворите ќе ја превземе јавна здравствена установа. Вече се направени договорите за преземање на здравствениот персонал од КПУ затвор Скопје и КПД Идризово во јавна здравствена установа, што значи дека оно законско решение кое што е предвидено пред години, ние денеска го имплементираме во пракса. Се надевам дека во соработка со Министерството за здравство, дека и другите установи во Република Македонија ќе имаат истата можност да се реализира во пракса, значи да бидат згрижени затворениците, како што се и другите граѓани во Република Македонија. Од Министерството за труд и социјална политика пак се уште го чекаат списокот на затвореници од управата за извршување на санкции, пошто ќе се испраќаат социјални работници. Листата понатаму ќе биде доставена до општинските центри за социјална работа. Тие ќе бидат задолжени да ги посетат лицата, да ја увидат нивната состојба и согласно тоа да им се овозможи да ги остварат правата од социјална заштита кои што им следат. Според статистиките, една третина од затворениците се зависници од дрога. Клучниот проблем е што центарот за зависници во Кисела вода, каде се препраќаат затворските зависници кубари со кадар, и како што велат оттаму, персоналот што работи со оваа популација е мал и не може да одговори на стандардите.